ревијалните надпревари во Скопје, во Кавадарци, првите Кавадарци, во Кратово, во Штип, низ цела Македонија. Кога заминав јас во ЦСКА тренер, после недела две, во меѓувреме стана Љубислав Иванов Зинго, председател на федерација. За недела две после тоа ме промени, мене го стави Дончевски за селектор. И во тие, значи, наредната година, кога не признаја на Конгресот во Америка, во УЕФА и во ФИФА, стартува и квалификациите и Дончевски игра со таа генерација на најискусните играчи Панчев, Најдовски, Саевски, Канатаровски, Јаневски, браќа Ѓуровски, Сетинов и така натаму. Ти како селектор имаш и рекордна победа. Имам не само од македонскиве селектори, туку и воопшто на европско ниво. Ево до денес никој не успел во квалификација такава победа во гости. Со Лихтенштеин. Со Лихтенштеин 11-1 играше и играе сите неголеми репрезентации со нив. Достигнале до 7-8. Меѓутоа тогаш беше страшна инспирација затоа што тој надпревар требаше да биде првата победа на македонска репрезентација на гостински терен во квалификација. До тогаш немаше Македонија победа во квалификација во гости. Тука се напумпавме со силна мотивација, мора да победиме и први 3 бода да освоиме во квалификација. И го збришавме Лихтенштеин. И тука во првите 30 на минути дававме 6 гола. И тие беа веќе збунети, беа јас не знаев дека се работи за Гинис. Значи во последните 20 на 25 минути ги извадив Тони Мицевски, Митко Стојковски и инаку ќе дававме уште голови. Па ќе дадевме сигурно уште 2-3 гола. Беа 11, ама можевме до 3-14 можевме да стигнеме сигурно. Тогаш меѓутоа никаква разлика не е. Битно е дека тогаш се направи рекорд за Гинис, после надпреварот кога ни кажа сите бевме, дојде и честитка од председателот овој Глигоров. Беше навистина фантастичен момент за нас. Кажав за надпреварите, најуспешен селектор со најмногу победи и откако заврши селекторувањето, продолжуваш каде? Кога заврши, ќе речам неставно заврши тоа, заради тоа што политички бев практично, јас не сум определен во животот, не сум бил никогаш член на ниједна партија. Меѓутоа 99 година овој го променија управниот одбор на фудбалска федерација, наместо Љубислав Иванов дојде Ламбер Наудов со друг управен одбор и едноставно без никаква консултација, без никаков разговор, иако имав најдобрите резултати тогаш, до тогаш. Практично 98 година бевме репрезентација со најголем прогрес на финалиста. Преку 30 места некаде имавме скок, имавме добиено признание од УЕФА. Со тебе ми се чини репрезентацијата имаше највисок рейтинг. 58. Значи има еден подобар пласман од 58 место, тоа с која бев јас селектор, кога беше Катанец, меѓутоа пак и јас уште еднаш викам луѓето добро се, кој како сака може да го тумачи тоа, се промени бодувањето на FIFA ranking листа и не се рачунаше, значи старото бодување, се рачуна последните 2-3 надпревари за 2 години, така нешто. Да. И тука не можеш ти, например, со 2 победи да скокнеш 50 места на FIFA листа. Значи, македонска репрезентација од 70 и некое место дојде на 48 со 2-3 надпревари. Да. Значи, заради промената на бодувањето дојде начинот на бодување се смени и заради тоа беше тој скок. Скок, да, од она. Иначе мене ми требаше како селектор во 98 година игравме ние позитивни резултати со 5 екипи учесници на светско првенство во Бугарија победивме, Јамајка ја победивме, со Кореја игравме нерешено, со Америка во Америка генерална проба пред светско првенство игравме нерешено. Со Египет игравме афрички првак 2-2. Загубивме само од Хрватска во Загреб оној надпревар кога станаа тие трети на светско првенство 3-2, а другиот надпревар дома го игравме 1-1. Значи требаше многу силни надпревари такви за да направиш со јаки репрезентации, учесници на светско првенство за да направиш ти таков скок, таков рейтинг да направиш. Меѓутоа
Ете, викам, таа 99 година, крајот пред натпреварот со Србија, бев променет и 2-3 месеци покасно, да подсетам дека тоа ми беше крајот на 4-та година од договорот. Имав договор 2 пати по 2 години, значи за месец-два мене и ми завршуваше договорот. Да, истечува тие вторите 2 години. Вторите 2 години. Што се однесува до репрезентација, значи мојот најголем успех е не пласманот кој што го имав јас, најдобриот во досега. Најголемиот успех ми е што успеав преку 20 и повеќе играчи да ги промовирам во стандардни репрезентативци на македонска репрезентација. И преку успесите на македонска репрезентација сите направија големи трансфери надвор. Значи 80% од тој тим, значи ќе кажам уште еднаш, Седловски сега е тренер на Гоце Седловски на Вардар. Првиот мој надпревар против Малта во Прилеп 96 година во март месец дебютираше, никој нити во Прилеп може да не очекуваше, не дека не беше талентиран, тој беше стандарден во млада репрезентација на Македонија. За младата за млада, заедно со цела ова генерација. Значи уште во првиот надпревар против Малта јас уфрлив 15-тина млади играчи во прва репрезентација на Македонија. За многумина беше чудно дали сега овие после таа најака генерација дали тие ќе бидат. Во тие последни моменти од старата генерација учество мало имаја Дарко Панчев, Илија Најдовски, Тони Савевски како представници од таа постарата. Овие другите играчи повеќето од нив се повлекоа, престанаа да играт или некој како Станојковиќ мислам имаше повреда долга. Да, и тука се отвори место за овие младиве. Пак ќе кажам, во првиот момент луѓето не веруваја дека тие неафирмирани млади играчи кои што играат под првенството на Македонија, дека ќе направат некој успех со македонска репрезентација. Меѓутоа, ете покажа дека не само што направија успеси со нивните игри во македонска репрезентација, туку и трансфери. Направија многу големи трансфери, многу играчи направија добри трансфери во надвор и преку 10 години беа интернационалци. Одиме натаму. И крајот на таа година, некаде ноември-декември, јас веќе се договорив, дојде представници од Џубило од Јапонија во Београд, таму преговараа со многу тренери други и ме избраја мене, бев таму во декември месец, ги гледав последните надпревари од првенството нивно, веќе ја запознав екипата и од наредната година јунари ја презедов екипата на Џубило. Иначе една од двете најуспешни екипи во историјата на јапонски фудбал, Кашима Антлерс, во која екипа ја формираше вака професионално Зико, бразилецот, како директор на клубот, а Тонињо Серезо, исто репрезентативец на Бразил, беше со него тренер на тимот. Можам да се пофалам дека во таа година моја успеав во квалификациите за Шампионска лига на Азија да ги елиминирам и Кашима Антлерс. И тоа го кажавме на почетокот? Да. Несреќно загубено финале. Кога се однесува до тој Џубило, само ќе ви кажам дека на тој разговор во Београд беше Серафим Диновски, сегашниот член на управен одбор на ФФМ, кој што беше технички секретар мој во репрезентација. И беше присутен со мене и знае добро дека јас имав предлог од директорот на Џубило дали сакам 1 година или 3 години. Јас кажав 1 година. Не бев навикнат на не можеше да предпоставиш што те очекува, адаптација. Да, бев и носталгичен, јас и од ЦСКА и од Војводина за година дена можев и таму на нивно инсистирање достанам, јас се враќав секојаш назад. Неко бев врзан со оваа атмосфера која што ќе потстам уште еднаш сега зборувајќи за Џубило. Тие 10 години во кариерата моја или 13 од 88, 89, 90 и тие до 2000 беа сите нанижени со
големи резултати. Значи јас имав успех со Пелистер, имав успех со Вардар, имав успех со ЦСКА, со Војводина, со македонска репрезентација и со Џубило. И се беше тука некои големи клубови, тука немаше мало клубче. Со враќањето од Џубило тука имав 3 понуди за Кина, која што почнуваше да се отвара јако. Јас имав предизвик да се вратам во Вардар и после 6 години пауза, значи од 2005 година кога станав да освои Вардар пак нешто во Македонија. Да, 6 години не беше првак и кај мене едноставно јас бев такмичар надпреварувач секогаш, сакав да влезам во изазов некој таков, сакав да покажам дека јас сум спремен како тренер да ги вратам титулите во Вардар и се враќам 2 години, 2 пати прваци бевме во таа борба силна против Беласица со тогашниот председател Таковски начело. Има ја силен тим, има ја голема предност заради тоа што во Фудбалска федерација има голема предност во многу работи. Меѓутоа успеавме на крајот на двете тие првенства да станеме 2 пати пак шампиони со Вардар. И тоа ми беше една потпуна сатисфакција, можда јас пропуштив и финансиски многу поголеми трансфери надвор или така некој. Ама ти се наполни срцето и душата. До ден денес јас сум среќен што успеав да го направам тоа. После тоа? После тоа доаѓа еден период, можда најголемата грешка моја, не заради изборот на државата, меѓутоа кај мене имаше голема желба во тој период да јас направам кариера во Европа. Значи мојот сон беше да добиам јас клуб во Западна Европа, каде се најсилните лиги. А еден момент кој што може луѓето не сигурно не го знаат, пред да станам еден месец пред да земам репрезентација, повторно да станам селектор на репрезентација со Војводина кога бев на полусезона, бев една недела на преговори со Витесе во Холандија, во Арнем. Витесе е еден од по квалитетните така поредник, можда 5-6 клуб во Холандија. Бев една недела со сопругата Тања, бевме на гости таму и клубот беше решен да ме ангажира, ме гледаја против кога играв со Војводина. Тогаш сакаја да купат играчи од Војводина, видео им се допадна начинот на игра и претходно летото бев на подготовки со Војводина во Холандија, исто имаја прилика таму да ме пратат. И дојдов таму, организираја све, недела дена, све беше спремно. Фудбалска федерација на Холандија не ми даваше работна виза. Значи, викат, првен треба да е селектор на некава репрезентација со одреден рейтинг што треба да е меѓу 20 или 30, ако доаѓа од некоја земја како нашата. Тоа така више. И овие луѓето викаат ќе пробаме ако можеме некако да се избориме за ова. Нормално се вратив назад, веќе станав селектор по втор пат на репрезентација. Меѓутоа критериумите покасно се дигнаа, не е само да бидеш селектор, него да бидеш и учесник на светско и европско првенство. Таков критериум бара. Практично ние од овие устови тука тешко можеме да ги исполниме тие устови. Значи јас имав можност да работам во тој дел, меѓутоа ете едно беше како учесници во Југославија, јас бев иначе постојниот председател на одборот на тренери на Југославија, на фудбалски тренери на Југославија и бев 4 години член на стручен штаб во таа фудбалска федерација. Значи Југославија беше една од подобрите во Европа и како тогаш можеше да одиш во Холандија со тие резултати. Со рейтингот што го имавме ние како Македонија, потешко беше како за нас тренерите, така и за играчите, и за фудбалерите. И од тој аспект не успеав ова да го направам. Да се вратам, викам, дојдов во Грција. Прв пат, јас со таков рейтинг, такви клубови, дојдов позив од Костор, од Касторија. 25-30 години прволигаши во првенството на Грција, победници на купот. Една од ретко помали екипи кои успела да освои куп во Грција, Касторија. Јас викам, а професионални беа и прва, и втора, и трета лига во Грција. Во таа трета лига учесници беа Лариса, Верија, Докса, прво лига сите Јанина, сите познати клубови кои што играле во прва лига.
Значи професионални со договори официјални беа играчите сите во таа лига. Дали е добро да влезам на мала врата, да го научам грчкиот јазик, да ги научам приликите во Грција и од тука да излезам. Јас во таа прва година, значи доаѓам и Касторија од првото коло до последно практично ја правам јас прва во таа група со овие екипи, влегува во втора лига и успевам во купот да дојдам до полуфинале на купот, го елиминирав ПАОК, кој што беше последен победник на купот на Грција. Во два надпревари победивме во Солун 1-0, домиравме 1-1 и продавте ки во следниот прволигаши ги победивме, дојавме Олимпијакос, Панатенаикос, АЕК и Касторија, 4 екипи во купот. Тука стана едно недоразбирање со претседателот на клубот, кој што беше еден можда најспецифичен претседател во грчки фудбал, Спиропулос го знаат добро. А ево како македонец немав јас некој отпор. И сега ќе ви кажам момент, значи јас заминав таа година од Касторија, ојдов во Египет, ме врати наредната сезона, после 6 месеци ме врати назад. Те молам, моја е грешка да се вратиш, да одиме прва лига. И јас се вратив, знаев затоа што народот ме сакаше јако, публиката стоеше цврсто, Благој Статов беше мој помошник исто таму. Имавме супер, значи, прием од луѓето и воопшто во цела Грција. Верувајте, на стадион не бев свирнат јас, како Скопјанос, тие не признаваат македонец, не викаат македонец, меѓутоа викаат Скопјанос, не покушавав да се провоцирам со тие сега работи, кога веќе работиш кај нив таму, треба да се гледаш работата без многу тие работи, меѓутоа бев супер примен. Во меѓувреме станав тренер и на Докса Драма и на Етникос Пиреа. Тој е практично соседот на Олимпијакос, заедно на Караискаки тие игра. Да. Од Пиреа и Олимпијакос е и Етникос. Етникос играше исто 30 години во прва лига на Грција, во втора лига направив голем успех, дури ги зедов предпоследни, ги донесов до 8 место на табела и ме пише херојот на Етникос во нивните сите новини. Да. Сега, како стигна во Азербејџан? Во тој период, после враќањето од Грција, од Етникос, неколку месеци чекајки од летото до септември, крајот ангажман, ми се јави од Азербејџан. Јас, како и што никогаш до тогаш и другите не сме слушнале за нивото на фудбалот во Азербејџан, за нас беше малце така страно, не знаевме ни кај се наоѓа и така. Знаевме дека поранешна руска држава, ама точно со отцепувањето државата ни стана многу богата, се изградија, Баку е град со преку 4-5 милиони жители. Рапидно се градеше све живо, како и фудбалот во Азербејџан. Значи немаше лимит за странци. Можеше да има 15 странци во екипа во првенството. Лигата стана многу јака. Баку беше 4-ти, 5-ти, 6-ти клуб во рейтинг, во млад клуб. Не беше организиран клубот. Имаше добри можности. Иначе председателот на клубот е ево 4-та-5-та година главен спонзор на Атлетико Мадрид. Ова што читате на мајците Азербејџан лентофаја на мајците на Атлетико. Тој е Хафиз Мамедов, е човек кој што е главен спонзор на Атлетико. Иначе мој председател во Баку, тој ме донесе мене за тренер во Баку. Успеав после 3-4 месеци да станам и селектор на репрезентација. Значи направив такви, например, го победи во првенствена такмица Невчи. Во историјата нема примено дома 5 гола, во гости кај нив 5-1 ги победивме. Тренер беше Петражела, човекот кој што 3 години ја афирмира и екипата на Зенит. Чех, селектор на чешка репрезентација. Значи тие резултати со Баку практично беа сигнали за луѓето од фудбалската федерација, бидејќи бара селектор тогаш. Го сменија нивниот селектор и требаше да се одиграат уште 2 надпревари во квалификациите против Финска и против Белгија. Ова Белгија тогаш Фламини, овие млади играчи беа
компании играа. Да, тие долго време ја создава ова репрезентација. Долго време, да. Баш со нив. И ги одирав тие два надпревари, беше јака афирмација по начинот на игра, иначе Азербејџан секогаш играше затворен со многу играчи пред голот свој, чекаше само да не прими многу голови. Ние се фрливме face to face. Да има и игра. Да, со онив и тие едноставно се изненадија како може наши играчи. Вратив 4-5 играчи кои што 2-3 години не играе за репрезентација. Одма направив, ево, сегашниот капитен на азербејџанска репрезентација Рашид Садиков 2 години беше исфрлен на репрезентација, јас го вратив до ден денес, од тогаш е капитен на репрезентација на Азербејџан. И уште повеќето други играчи. Ги водеше на двата надпревари, во Финска изгубивме 2-1, водевме до крајот на 80-та минута, некаде 1-0 водевме и во последните минути со сила ни фатија голман, го пикне на корнер внатре и ни дадоа гол. Така победија 2-1. Ако кажам дека добивме по $5,000 награда од клубот од репрезентација од Сојузот за настапот наш таму, за афирмацијата, доволно зборува каква се одигра. Другиот надпревар со Белгија дома го изгубивме несреќно 1-0, игравме многу добар фудбал, значи 90 минути шанси имавме многу повеќе од Белгија, поофанзивно игравме од нив, и тоа беше се објективно, тие репрезентации беа многу посилни од Азербејџан, реално објективно, а потполна сатисфакција добив кога заврши циклусот на квалификации и имаше гласање на државната телевизија јавно на цел народ кого сакате да го видите за новите новиот циклус. Значи имав 27-8, тоа може да го видите во материјал некој кој што го имам снимено таму. Прво место бев со 28-29% од гласовите, а на второ, трето место беа Фатих Терим и Моринјо, така нешто по ова. И што се случи? Селектор на репрезентација Берти Фокс дојде со 100.000 евра месечна плата. Меѓутоа, на Азербејџан не му требаше само Фокс, му требаше Германска федерација, тие се врзае со германците во сите сегменти. И германците го видоа својот интерес, го најдоа својот интерес во Азербејџан. Не може тука да го добијам тој дуел, меѓутоа пак јас она што основно го направив, после тој циклус мој завршен со репрезентација, наредната година станав првак со Бако 26 надпревари, 20 победи имавме ние. Морем Зекир беше тренер на голманите, мој помошник од овде го донесов во Македонија. Убедливи прваци од Азербејџан заменувам во Кипар. Имав уште една епизода повторно враќање во Азербејџан во Симург. Симург сакаше да прави повторно. Беа трети, кога бевме ние први, со Баку тие беа трети. Играја во ова Куп на УЕФА беше тогаш. Немаше лига, мислам Куп на УЕФА беше на тревари. И после Симург доаѓа нова етапа, Саудитска Арабија. Саудитска Арабија е држава која... Саудитска Арабија 2 пати се враќаш или 3 пати? 2 пати. На 3 клубови тренер. Да. На Наджран, на Таун и на Кација. Саудитска Арабија, се сам подсетам, во Азија има најмногу први места во Лига на шампиони. Влегов во Наджран, клуб кој што 5 години, 6 години се спасуваше во последното коло. Не е афирмиран за нас, тука, за мене исто така прв пат слушнав, клуб кој доаѓа од градот Наджран, се граничи на граница некаде со Јемен, во јужниот дел на Саудитска Арабија. Успеав во првата година како тренер да беше Ванчо Балевски со мене, помошник. Успеав да како тренер да го освојам 9-то место од 16 екипи и 5-6 кола пред крајот на првенството да обезбедиме опстанок. Ако кажам дека 6-7 клуба се на принцови,
огромна разлика, како сега, например, направете, ево, финансирањето или финансиската моќ на Вардар и на Царев Двор или Турново. Таква разликата беше таму. Меѓутоа со такви услови, јас направив еден посебен стил на игра, добив многу поклоници, песни праја за мене навијачите таму, значи се афирмирав јако и бев избран во таа прва година за трет најдобар тренер во првенството на Саудитска Арабија. Тоа ми беше практично отварање на вратите на имав можда 5-6 понуди од други клубови. Дојдов не очекував во Таун, меѓутоа Таун во секој случај беше поголем клуб од и побогат од Наџран. Отиде таму. Би останал, јас направив нов договор со Наџран. После првата година направивме нов 3-годишен договор со ненормално добри услови. Меѓутоа во клаузулата беше дека во декември направен договорот на полусезона за другата наредната сезона. Меѓутоа во февруари требаше да дадат првата рата како гаранција дека ќе се случи. До мај месец не ги уплаќаја парите, а во клаузулата стоеше ако не уплатат првата рата дека договорот не е важечки. И во тоа чекање дека Наџран ќе го направи, да јас тогаш заминав во Таун, али остана страста во градот и поддржување мое на цел Наџран, така што после таа втората година во Таун се промени председателот, дојде мој другар председател практично, што јас го поддржавав додека бевме во таа година изминатата. И ви како знаеш мора да се вратиш. Јас заради тебе влегов во фудбалот, сега ти мора да се враќаш во Наџран. И јас се вратив во Наџран уште една година, третата година во Кација. Кација иначе беше во втора лига испаната, меѓутоа исто познат многу клуб, години во прва лига на Саудитска Арабија, али се наоѓа на најубавиот град во Саудитска Арабија, во заливот, се граничи 20 км со мост Бахрейн. Тука се Кувајт, Емирати, Катар, сите тие држави, значи во меѓувреме успеав и со надпреварите што ги игравме во голф купот, и со при подготовките во Емирати или во Катар да го запознам цел тој голф дел на Блиски Исток. Со што направив афирмација не само во Саудитска Арабија, туку и во сите тие околни држави. Значи во тој голф куп до полуфинале стигнавме на тоа. И Ал Кација исто така кога ја напушти беше тука на второ место, на трето се бореше за во Суперлигата. Со Коки Аврамовски и со Горас, синот ваш Горас Михајлов, имавме супер припреми, имавме супер старт. Едини го имавме победено моментално првиот тим што беше на табела со 2-0 во една прекрасна утакмица дома. Во продолжение после 10 коло некаде таму се појавија големи превирања во клубот. Некоја голема опозиција стана позади. Како секаде, струи една друга и напуштија. Така заминавме. Сега многу ми да се прашува за она последна епизода твоја во Пелистер. Во Пелистер. Значи, за 30 години прв пат се случи неуспех мој. Јас да немам успех со екипата. Многу пати сум го кажал и сега ќе ја повторам. Ако Пелистер мене минимум услови ми овозможи во формирање на екипата, јас не направив резултат. А знаете добро дека како што ти беше ветено, мислеше дека ќе биде се окей, но не излезе така. Пресконференција која што не знам кога е подобра пресконференција направена со градоначалникот, со спонзорот, со председателот, со најави дека ќе имаш услови, дека ќе имаш играчи. И во првиот месец-два се одеше по договор. Значи јас дојдов во декември, јануари почнаа подготовките, во февруари заминуваме на подготовки во Анталија. Анталија беше избор на клубот, значи
не беше мој избор, иако јас години сум одел во Анталија на подготовки. Значи, тие кажаа дека нашиот план е да одиме во Анталија. Како отидовме на припреми во Анталија, претставителот се скри. Овој не претставителот, спонзорот. Значи, не дојде ни на еден пат да дојде на утакмици, да влези со играчите да разговара, уште пред да почне првенството. Во февруари, кога уште беше природниот рок, ние немавме играчи. Тебе ти стана јасно уште на почетокот, меѓутоа се фати на орото и викаш Мене ми стана јасно, јас во февруари кога ги молев да земеме играчи, зашто верувајте ми, од 26 што ги имаше Перистер во есенскиот дел, 13 тие пред да дојдем јас ги тргнаа, 13 играчи, кои што биле подтовници, па не знам, барале ова, барале она, 3-4 месеци претходно, Церма доаѓа за спонзор на клубот. И тука се некои имале стари договори, како не можеле тие да се најдат, се ослободија од 13, останаа 13. Од тие 13, 5 играчи не заиграа уопште во втори дел на првенството. Значи мене ми остана 6-7 играчи толку од тој вкупниот фонд. Да комбинираш. А ние зеовме 4 странци за по 500 евра. Кажете ми кој странец во македонско првенство за 500 евра ќе дојде да игра странец. Да, значи тоа беше се сомнителни. И во тој период барем минимум да донесеме два поискусни одбранбени играчи, тука немавме. Значи Мендем, овој Степановски и овој Крстевски, двата стандардни центар халфа на Перистер беа тешко повредени. Подолга пауза и тие не заиграја во првиот дел. Значи ние останавме со Виктор Велковски, единствен центар халф во екипата. Виктор Велковски кој што немаше ни една утакмица во прва лига. Сега е позаемен од Вардар. Во меѓувреме после таа сезона во Перистер потпиша нов договор со Вардар и Вардар го позаеми на Љубанци. Сега е таму игра. Тоа беше еден центар халф во екипа за цела сезона. Јас инсистирав, тоа што беше договорено. Минимум немаше, минимум. Сега ова што кажавте вие, јас имав два избори, или да кажам, вие не ги прифаќате овие барања мои, здраво. Али се работеше за Перистер, клуб од кој јас излегов, клуб кој што мене ми даде таа афирмација, клуб со кој јас врзан бев и емотивно и како сакате стручно и така натаму. И чувствуваше посебна обврска да останеш до крај. На пред старт на првенство една недела да му речам јас бегам и ве оставам вас на цедило. И на инсистирање и на чкембарите и на многу луѓе од градот дека како може да не земате. Јас покушавам дури да го поклинам. Добро, ајде, ќе видиме, ќе направиме од овој фонд што е. Сакав да не влезам јас сега во конфронтирање со раководството на клубот. Да го заштитиш клубот. Тој дури ризик си зедов да јас и со тој фонд, со тие 10 млади играчи, ево дирамо првенството на Македонија. И бевме на праг да се спасиме. Перистер го зедов јас како тренер на трето место од оздола. Не го зедов јас на почеток на сезона па пропаднав. Да. Таму беше тој нескопна прекалница која што беше и финансиски, и играчки, и како сакате многу по-квалитетно од Перистер. И последните, ние 3 мај беше победивме за Турново во Турново, и ни останаа последните надпревари дома, во Прилеп, не дома, во Прилеп да ги играме тие последните 2-3 надпревари и да останеме во лига. Не се појавија, значи главните спонзори, не се појави на најважните надпревари кои одлучуваат за опстанок на екипата. Може да замислите, че ние немавме ни една премија во цела сезона, немавме ни еден карантин. Ни една стимулација во која прв пат во твојата кариера налетуваш на една таква состојба. Налетав на мина, мислам, смислена, како да кажам, да се направи да направи атмосфера јака во градот, ево ќе направиме тоа, да се покријат некои слабости од порано и фрлен во оган, ти сам да се извлекуваш. Како име и презиме, Ѓоко Хаџиевски, ние се криеме. Сега еве дојдовме до крајот од разговорот. Те очекуваат сигурно нови предизвици, ти имаш сили, можеш да повлечеш некој клуб и да постигнеш резултати како во минатото, во тоа
Не се сомневам, не само јас, туку и фудбалската јавност, и верувам дека наскоро пак ќе те видиме на кормилото на некоја екипа, ако не и на репрезентацијата, па за фудбалот ќе разговараме и подоцна. За него има време секогаш да се зборува. На крајот да кажеме збор 2 за твоето семејство. Ти си окружен со понежниот пол. Да, барем за сега да чукнам од дрво, тој дел е нешто кое што ми прави равнотежа на сите бурни моменти во кариерата. Значи, оженет сум со Тања, сопругата, од 82-3 година сме заедно. Имаме 3 ќерки, од големата од Стефанија 2 внучиња, Георг 12 години, иначе фудбалер во пионерите на Вардар, талентиран е доста, се надевам дека ќе биде голгетер. Ќе продолжи ќе биде сега веќе 3 години е во генерацијата, навистина е секоја година прв стрелец и го знаат сите кои што работат со млади категории, знаат дека е доста талентиран. И малата внука Алексија, 4 годишна, тие се сега центар на збиднувањата во семејството Хаџиевски. Андреја во јуни ќе прави свадба со Филип Спасевски. Иначе Филип е син на Мирко Спасевски, мојот капитен во Вардар, сегашен председател на Вардар. Ете, од 93-та година, значи Андреј имаше 3 години, Филип имаше 5 години, Мирко и вика Снашке, и еве навистина. И навистина се случи тоа, што како да беше планирано сето тоа. А Катја е најмалата ќерка, 14 годишна, уметнички тип. Завршува ова 8-летка во Нова учи во америчката школа. Не покажува премногу страст кон за спортот, се гледа повеќе уметност. Иако ќе кажам дека за школото незино 2 години настапува фудбалерка на голем фудбал на турнири, беа во Београд, минатата година во Финска беа. Значи семејството Хаџиевски се живее среќно, убаво, сложно би рекол. Спортот ги анимира сите, посебно фудбалот. Така. Еве, Георг тргнува по стапките на дедото. Верувам дека Јоко Хаџиевски ќе го видиме во некоја друга прилика, реков и пред малку, на кормилото на некоја позната екипа или пак репрезентација, зашто го има абсорбирано сето она неопходно искуство што треба да го има еден фудбалски педагог. Па, сигурно дека ќе продолжам. Јас можда влезем во 7-та деценија, во 61 година, меѓутоа функционално, да кажам, пак да чукам дрво, добро се осеќам, можам да влечам уште, не да бидам тренер со столица, туку тренер на терен, уште кој што може да ги спроведува вака тие функционални тренинзи, техничко-тактички, па и физичка припрема, сите тие работи. Барем уште 5-6 години се надевам дека можам да ги изработам, па покасно да се посветам и на семејството повеќе. На ова година супер ми дојде, после 12 години во странство се одморив малку дома, зедов, ги наполнав батериите и сега навистина сум мотивиран за нова работа, се надевам брзо ќе дојде. Да завршам уште еднаш со цела ова приказка, не се правам патриота, така потенцирано, меѓутоа сум ја представувал Македонија во многу големи држави кои што прв пат слушнаа и во Јапонија, и во Саудиска Арабија, и во Азербејџан. Ги направи споните со Македонија. Ако еден тренер водечки во тие држави стално се потенцира македонецот, знаете дека многу луѓе автоматски ќе видат кај се наоѓа таа Македонија и така натаму. Се враќав секогаш во Македонија заради носталгијата и заради тоа што јас се чувствувам како човек од
ова средина. Да, 15 години имам работено во странство, меѓутоа мислам дека нема град во Македонија во кој немам многу фудбалски пријатели со кои Добро, ти си таков и како човек, мислам, комуникативен, ги имаш пријатели да секаде. Ке се надевам со ова сакам да кажам дека ќе успеам во овие на последниве години од моето работење да допринесам уште за уште некој плюс поен за држава наша. Тоа го посакуваме и очекуваме. Ѓоко, ти благодарам за разговорот, а за нашите гледачи да кажам дека тоа беше нашата фудбалска, тренерска легенда Ѓоко Хаџиевски, човек кој многу му даде на фудбалот и човек од кого и натаму уште очекуваме.